Пани Македонки и македонци, как знаете, сам архимандрит од Никодим. Сакам нешто па да ви извештам, а ме да ба поздравам срдечно от така од нашиот крај, од Илијевски дел на Македонија, од градот Собоцко, Аридеја по Грцко, име на Аридеј, син на Филип. Пред месеци нешто, дојде тука во Егејцију дел на Македонија, големиот пропагандист Влахо Бугарин од Каракачанев и треска, кажува, многу глупости и недвистини и пропаганди. Оти водине и бугарски, пателе и бугарски, левине и бугарски, костори и бугар. Тоа е најголемата невистина и лага што се има чуено на светот. Ка стоише Македонија, Бугарија цели бија дивјаци. Како знаете, тоа кажува историјата, бугарите и прави христијани си ти наум Охридци. Да стоише Охридц, Бугарија не стоише като држава. И затоа, колку да вика Влахо Бугарин од Каракачанев, од и македонеца Бугари, тој најголемата лага што се има чуено во светот. Ние сме македонци, изворот на православието на цела Европа почнува од Охрид, од Егејцију дел на Македонија, од Солун. Кирил и Методи са родени у Солун, они православието го дадија на цела Европа, двете братија. И Кирил е погребен, гробот му стои у Рим. И затоа, тај вистината и за верата, и за националността. Македонци са од античко време македонци. И во Егејски дел на Македонија се најдоја гробови од времето на Филип. И окутлеш, тој вистина не е на Филип, е на голем генерал македонец, што од таншко време тој е закупан, не е сао тоа окутлеш, има други гробови што се открија, ама още гробот на Филип не е откриен, па не можеме да збориме за Велики Александр, дека е закупан и тие сите работи. Сакам на крај да ви кажам да си затворите ушите на таквие пропагандисти като Каракачанев и да знаете најголемите непријатели на Македонија са власите. Власите дека се наѓа тоса. Има една преговорка грчка. Еми си влахи, опулахи. Они ако се најдат у Бугарија са големи бугари, като Каракачанев. Ако се најдат у Грција, големи грци. У Македонија, големи македонци. Како Таки Фити и Хари Костов и други големи власти што живат у Македонија и ја држат економијата и сите работи. У Србија са најголеми Срби. У Харватска најголеми Харвати. И затоа власте нема национално. Они не са патриоти. И затоа у речникот на Папи Рузларус името Влав ки се каже, кажува, Влав кажува е непуштен човек, не патриот, нема достоинство. Затоа ним верувајте па и свршувам на секој Каракачанев. Ние сме македонци од античко време до денес. Да бидете живи, здрави и се најубаво.